Вчера, на седница на Советот на општина Битола, СДС уште еднаш јавно и без трошка обзир кон битолчани потврдија дека ќе градат бегалски камп на Меджитлија. Тоа секако не е она што и треба на Битола во моментов. А секако не е ниту во интерес на граѓаните на Битола. И најважно, не е прашање за кое битолчани се прашани или консултирани. Иако СДС за секој проблем на граѓаните што не знаат како да го решат, велат, цитирам: „Ќе отвараме дебата.“ Токму за едно вакво значајно прашање одлучуваат зад грбот на битолчани, на брзина и наметливо. Исто како и претседателот на битолскиот СДС, Ковачевски, и нивните советници сметаат дека доволно е само да ни соопштат што планираат со градот и толку. Почитувани битолчани, ВМРО-ДПМНЕ, на вчерашната седница на Советот на општината, гледајќи ги пред се интересите на битолчани, предложи Советот да донесе заклучок за неприфаќање на нацрт стратегијата за интеграција на бегалци и странци во Република Македонија 2017-2027 и Националниот акционен план произлезен од истата таа стратегија, а усвоени од владата на СДС. Заклучокот беше предложен, земајќи ги во предвид фактите дека Битола нема капацитети и толкава финансиска моќ да превземе една таква смела авантура, во која наместо фабрики би граделе бегалски кампови. Меѓутоа, арогантноста и наметливоста на СДС уште еднаш стапи на сцена и, немајќи аргументи со кои би настапиле против нашата одбрана на интересите на битолчани, нивните советници, замислете, ја напуштија седницата.